Ситуацијата со ковид-19 во Струмичко е променлива и непредвидлива. Преку ноќ се полнат капацитетите во ковид центрите. Така било изминатиот викенд, кога голем број граѓани имале потреба од болничко лекување во Струмичката болница. Директорката на болницата, доктор Катерина Кузмановска, вели дека најважно е да се следи состојбата на пациентите и матичните лекари да реагираат ако има промени. Јас повторно ќе апелирам до граѓаните, значи, да ги контактираат своите матични пациенти секојдневно, за да може да се следи состојбата, затоа што бројот на персоналот кој што ние го имаме кај нас, значи, тоа се тројца инфектолози и вклучените специјализанти, прават сѐ од себе, меѓутоа мора да бидеме максимално ангажирани сите за следење за состојбата на пациентите, која што се менува за многу кратко време, верувајте, за 2, 3, 4 часа. И затоа апелирам, значи, континуирано следење во матичните амбуланти. Ние тоа го правиме, следење на пациентите кои што ни се веќе тука во дневна болница, за да реагираме на време и во однос на хоспитализација и кислородна поддршка, и во однос на транспорт за Скопје. Значи, постојано сме во контакт со сите клиники и транспортираме секојдневно. Сме имале денови и по шест ризични пациенти. Во југоисточниот регион има околу 1100 активни случаи на ковид-19. Најголем број заразени има во Струмица, 573, и во Гевгелија, 350. Во југоисточниот регион досега има вакцинирано повеќе од 1000 лица.